Ја мислам дека кризата е далеку од нас уште пред шест месеци. Очекувањата се дека сите оние превирања внатре политичките партии кои што се случија при крајот на годинава, да се одминат и првите работни денови на Собранието, поконкретно од 9-ти па натаму, моите очекувања се да Собранието биде во полн состав, со учество на опозицијата и сите политички партии во работата на истата, имајќи предвид дека и нивните изјави претходни дека ќе бидат присутни посебно за потребите од реформските закони за донесување, апропо очекувањата за оно што треба да биде извештајот на Европската комисија по однос на прогресот во Република Македонија. И во тој контекст сметам дека новата 2018 треба да биде во поредовен тек на работа и тоа и го посакувам и го очекувам од политичките партии застапени во Собранието. Очекувате ли наредната година да добиеме датум за преговори и да влеземе во НАТО и да се реши проблемот со името? Очекувањата спрам обврските се взаемно поврзани. Владата, Собранието, политичките партии застапени во парламентот, уште во предизборните програми и кампањи се определиле за работа во насока на исполнување на сите оние очекувања од Европската комисија, односно првенствено од граѓаните, и мислам дека и оно што декларативно го имаат кажано претходно политичките партии и оно што го кажав дека тоа продолжуваат да го изјавуваат, ќе биде чинот на вклученоста на сите во процесот на исполнување на сите очекувања на граѓаните и во тој контекст очекувањата на сите нас се извештајот на Европска комисија да биде со датум за почеток на преговори безусловен.